Македонија одбележа 13 години од смртта на поранешниот претседател Борис Трајковски. Пред неговиот гроб во алејата на великаните во градските гробишта во Бутел, свежо цвеќе положија членови од семејството Трајковски, претставници од кабинетот на Иванов, од политичките партии, армијата, амбасадите, општините, граѓани. Почит на прерано загинатиот претседател му се оддаде и пред платото на спортскиот центар, кој го носи неговото име. Голема е честа овој центар да го носи неговото име, истакна директорот на спортскиот центар Борис Трајковски. Нас ни припадна честа како спортски центар Борис Трајковски да го носиме неговото име, кое што е вечно врежано во нашата меморија, но исто така и одговорноста, како досега, така и од сега, да работиме во насока на подобрување на условите, се со една и единствена цел да овозможиме за што подобар и побрз развој на рекреативниот и професионалниот спорт. Ќе го паметиме Трајковски по неговата храброст, несебичност и големи дела. Да беше тој жив, нештата денес ќе беа поинакви, велат учесниците од меморијалниот марш во чест на Трајковски, кој започна пред четири дена од неговиот роден град Струмица до Скопје, долг 206 километри. Еве, 12-ти пат од Струмица до Скопје доаѓаме на вечното негово почивалиште, му носиме поздрав од неговата родна Струмица, која го памети и ние сите го паметиме како наш претседател, човек со големо срце, во срцето можеше цела Македонија да ја собере. Борис Трајковски беше вториот претседател на Македонија, но неговиот мандат предвреме заврши со трагичната смрт во авионската несреќа на 26 февруари 2004 година во близина на Мостар. Во кингерот леташе и осумчлена македонска делегација, која патуваше заедно со Трајковски на меѓународна конференција. За причините за падот на авионот досега беа отворени две истраги, а во објавените извештаи како причина за падот се наведува пилотска грешка и пропусти во системот на авионот. И покрај извештаите, дел од граѓаните сѐ уште се сомневаат дека падот на авионот бил несреќа. Ова мислење го дели и братот на еден од загинатите, кој смета дека смртта на Трајковски е атентат. Целиот случај, мимо што имаше нови истраги и све, остана за мене атентат и тоа е крајно. Не може никој да ме разубеди дека не е. Борис Трајковски е роден во Струмица на 25 јуни 1956 година, а на позицијата претседател на Македонија беше од 15 декември 1999 година па се до 26 февруари 2004 година.